Климата се менува од нас зависи, е пораката која денеска беше испратена до граѓаните на Певчево во рамките на втората кампања на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатските промени, спроведуван од Милео Контакт Македонија. Целта на оваа кампања е да информираме широката јавност во сите овие општини, кои што се дел од проектот, за климатските промени, за негативните ефекти од климатските промени врз локалната средина, како и за сите напори кои што можеме ние како индивидуалци да ги превземеме со цел да ги спречиме, да спречиме оваа глобална закана. Експертите кои работат на оваа проблематика посочуваат дека до 2100 година голем дел од јужните краишта на Македонија ќе станат пустина, како и дека количеството на врнежи ќе се намали за 13%, додека во истиот период температурите ќе бидат во пораст за 4 степени. Климатските промени се реалност кои што ни се случуваат, се една од најголемите закани во моментов врз планетата Земја и иднината на новите генерации. Тие ги засегаат буквално сите поединци, затоа секој од нас треба да биде дел од решението. Певчево е првата општина во државава која со поддршка на Милео Контакт Македонија и УСАИД изработи долгорочна стратегија за климатските промени. Направивме енергетско ефикасни објекти, школото, градинката, општината, домот на културата. Во градинката го сменивме котелот од котел на нафта со котел на пелети. Работиме на тоа да го промениме и котелот и во самото основно училиште. Инаку, вакви еднодневни настани ќе бидат спроведени во 10 општини кои се дел од проектот. Освен Певчево, активности ќе се спроведуваат и во Студеничани, Делчево, Виница, Богданци, Кривогаштани, Прилеп, Боговиње, Маврово и Ростуше и Терце.